Заради зголемената потреба од достапност на лекови, а со цел задоволување на потребите на граѓаните на општина Битола, но и на околните општини, се одлучивме да бидеме достапни 24/7, вели собственичката на приватната здравствена установа аптеката Росавита од Битола. И во зима, и во лето, и во работен ден, и сега кога неделата е неработна, и за празници, но и за време на целата оваа пандемија, е аптека во градот која работи 24 часа. Граѓаните ќе речат, на целата оваа мака која што ја имаме, било што и да ни треба, одиме таму. Најголема подршка, вели, е персоналот кој што максимално се вложува за да ги задоволат потребите на граѓаните. Со започнување на пандемијата се соочивме со една нова ситуација во која граѓаните се чувствуваа беспомошно, збунети, постоеше паника од непознатото. Имаја голема потреба од достапност на лекови. Таа беше првата одлука, заради што почнавме ние да работиме 24/7, ноќе дење, 365 дена во годината. Одлуката беше моја, но морам да спомнам, во согласност со мојот персонал, кој целосно ме поддржа во одлуката, се вложивме максимално за да ги задоволиме потребите на граѓаните на општина Битола и другите општини. Морам да ви нагласам дека не е само работата шалтерска на рецептура. Одговорноста беше многу голема, народот беше, ќе ги речам по наше, пациентите беа збунети, фамилите му беа збунети и ние немавме само работа во аптеката, туку кој како што си одеше дома, одговараше на социјалните мрежи, на вибери, имавме телефонски повици и во аптеката, на службените телефони, бевме барани од лекарите, пошто ништо сами ние не одлучувавме. Стигаја извештај од специјалистите од на болница и имавме јавување од матичните лекари, значи ништо ние нити лечевме, нити издававме, нити одлучувавме сами. Пошто тоа е сосема погрешна постапка, ако ние сметаме дека бевме ние сами тие што нешто напраја во таа ситуација. Сите заедно координирани ги следевме и ги пратевме пациентите нивната клиничка слика и нонстоп се јавуваше некој и нонстоп имавме прашање што требаше, значи, свесно да ги одговориме. Дали дење или ноќе, ние мораше да бидеме будни и да одговориме. Ќе ви нагласам исто дека јас сама тоа сето не го направив. Вистина, јас сум основач на аптеката Росавита, но ако јас ја немам поддршката од моите вработени, и ако моите вработени немаат дозвола од нивните семејства, значи нема да изгледаме вака како што изгледаме. Не знам како изгледаме, то вие ќе кажите и пациентите на општина Битола. Во изминатите денови, за време на новогодишните и божичните празници, бевме сведоци на редица од луѓе кои што чекаа ред да влезат во аптеката за да го набават она што им е потребно. Прашавме колку тие успеваат да одговорат на барањата на граѓаните. Како газда и како директор на приватната здравствена установа аптека Росавита, ние сме приватен сектор и е многу тешко да се направи распоред кој кога да иди на работа. Секој жив човек знае дека празниците и слободен ден со пари не се плаќаат. Значи, може да земиш колку сакаш пари, ама слободниот ден е слободен ден. Ние имаме еден распоред. Многу е тешко, беше тешко и ќе биде уште потешко, пошто и персоналот ми се уморва, ама морам нешто да ви кажам, како што налага секој момент, така вработените ми се многу совесни и се екипираат сами. Дефиниција за успех не знам што е, само можам да ви кажам дека ако сите се вложиме максимално во нашата професија и си ја работиме нашата професија со љубов и од душа, тогаш може само да имаме успех.
и во иднина планираат да го задржат истото работно време, односно нон-стоп, 24/7, 365 дена, без разлика дали се работи за празник или недела.